25 години жените во СДСМ, па и претходно низ историјата, докажаа и покажаа дека заедно можат и умеат и дека заедничката сила е неограничен извор на енергија. Женскиот глас во политиката и на местата на донесување одлуки во сите сфери во општеството не е само потреба, туку е и право, затоа што носи нова перспектива, нови вредности и нови подобрени начини за надминување на предизвиците. Од само пет жени во првиот парламентарен состав, денес имаме 50 жени пратенички во Собранието. Се донесоа голем број на закони и стратегии во насока на унапредување на родовата еднаквост и социјална заштита на жените. Промени во изборниот законик, закон за работни односи, родово одговорно буџетирање. Да кажеме гласно да, ние прифаќаме да создадеме безбедно, сигурно и прогресивно општество, во кое нашите деца ќе може да живеат мирно и спокојно, да бидат успешни и да се надградуваат. Општество на граѓанска солидарност, колективна грижа, општество со раст, развој и напредок. СДСМ го може тоа, жените го можат тоа.